Виничанката, која јавно си го побара детето родено пред 29 години, останала без социјалната помош. 62-годишната Даринка Соколова од виничкото село Липец, освен со скршена душа, сега живее и со скршено достоинство, во тешки услови, без денар пари помош од никаде. И многу тешко живеа, со тешка мака, со болести се сум, маш не на работа, никаде, се е со мен, ја падинам. И нема одека да живееме, многу тешко живееме. Немам купатило, немам ништо, згради падинат, куќа нема. Тешко многу живеем, сиромаштија, душија, а се сум со лекари, со судар, тешок. Даринка и незиниот сопруг Душко живееле од државната помош од 2000 денари, но сега и неа ја нема, зашто имале имот на нивно име, со што не ги исполнуваат условите за социјална помош. Треба да имаме нема до 7 декара, не имаме повеќе. Ама не ги работи, не ги работи. Не ги работи. Не можеш да ги работи. Не може. Болеста. Да. Поради болеста на сопругот. Токму поради ова сопружниците Соколови бараат помош од државата. Даринка е работонеспособна, а Душко постојано мора да е покрај неа, поради што повеќе не работи. За да преживеат, се надеваат на некој денар од државата. Апелирам многу да ми се помогне државата, да ми помогне, да ми дадат некој динар, да си ги взимам парите. Едно постојана и да ми се помогне дома, да ми се помогне на мене. Сакам, немам купатило, згради нема клозет, да ти кажу. Мажо никаде на работа, никаде не е на работа. Инаку мозочниот удар Даринка го добила во Кочанската болница пред 29 години, на денот кога лекари соопштил дека новороденото дете е мртво. Од тогаш наваму, таа го тера животот со мака и солзи, а сега веќе и без леп.